Радиот Македонски кошаркар пат репрезентативен. Со број 5 е Джейсон Кроу, 6 Арон Харпер, тоа се двајцата интернационалци од Соединетите Американски држави, број 8 Станислав Славејко, број 9 Доналд Кол, добро познатиот Кол, кој две сезони настапуваше токму во нови паркет во Кавадар Цигно, секи го дресот на нашиот шампион. Со број 10 е капитенот Стефан Георгиев, број 11 Павел Иванов, број 12 Влади Георгиев, број 13 е Асен Велков, 14 е Бори Помладенов, некогаш ми е прво тимец на Белградски партизан, со број 15 е нашиот репрезентативен центар Георги Чековски, со број 23 највисокиот кошаркар во Балканската лига, 223 високиот американец Брис Лотердейн. Во тимот од Самоков, руски спортист настапува, со број 4 македонскиот интернационален Димитар Каражовски, 5 Дарин Иванов, 6 Драгомир Маројович, 11 Иван Лилов, еден од кандидатите за најкорисен кошаркар сезонава во Балканската лига, број 13 Владимир Миткович, број 15 Станислав Ванбарклинов, број 20 Александар Радојович, број 21 Александар Груев, капитен на тимот од Самоков, број 22 Красимир Георгиев, број 24 Маринов, 42 Киров и број 55 Богдан Боев. Тренер на тимот од Самоков е Росен Барчовски, тренерот во бугарската национална селекција. Предводник на тимот од Софија Левски е добро познатиот Тити Папазов. Инаку, како што можете да забележите, во салата Јасмин во Кавадарцима, околу 150 гости од Самоков. Пред еден час, навивачка група на Самоков пристигна со три автобуси. Го очекуваме почетокот на мечот. Еве ги првите 5 мина во бела опрема е тимот од на Левски. Број 5 Джейсон Крој, 6 Арон Харпер, споредно гумина најдобриот кошаркар во Бугарија. Број 10 Стефан Георгиев, број 12 Златин Георгиев и број 15 нашиот Георги Чековски. Во тимот на Рилски во сина опрема се Димитар Караджовски, Иван Лилов, Станислав Ваклинов, Александар Радојевич и Богдан Боев. Почитувана публика, сепак од вешно изданије на полуфиналната Балканската лига ќе започне со едно минутно молче. Имено на 30 март Бугарската кошаркарска федерација остана без првиот човек, ненадејно почина господинот Михаил Михов. Поголадниот Мишо беше уважен кошаркарски албани во Бугарија кој ни помијал сите нива на кошаркар во Бугарија, од кошаркар до председател на федерацијата. Господинот Михов последните години од својот живот и ги даде на кошаркар. Со неочекуваната смрт, Балканската лига загуби верен пријател и соработник. Бугарското полуфинале во Бивол Лигата започна со минута молчење поради ненадејната смрт на подпредседателот на Бугарската кошаркарска федерација Михаил Михов. Првиот напад во ова полуфинале е за тимот на Рилски и Самоков. Инаку интересно, ова е прв дуел на две екипи од Бугарија надвор од националната земја. Нема поени одличниот Лилов, добар од кош Стефан Георгиев и сега е првиот напад за тимот на Левски. Удар на игла на повеќе кратниот шампион на Бугарија е американецот Арон Харпер, како што реков според Бугумина најдобриот кошаркар во бугарското првенство. Инаку Левски е еден од најтрофејниот тим во бугарското првенство, 17 титули, тоа е интересно, и првиот шампион на Бугарија во 1942 година. Да ги забележиме и првите поени на мечот за капитенот на Левски Стефан Георгиев. Покрај 17 титули во националното првенство, Левски има и 14 титули во купот. Еве и првата тројка
na najdobriot košarkar na ljudski sportist. Pokraj Srbinot Aleksandar Mladenović od Timot na Mureš, najgolem kandidat za titulata, najkoristen košarkar во Балканската регионална кошаркарска лига. Еве ги првите поени за гостиот Ѓорги Чековски. 4:3. Се игра брзо на двете страни, обиди на Димитар Караджовски, го бележи првиот поен за Караджовски. Значи ова покрај бугарска пресметка, ќе биде и пресметка меѓу македонски репрезентативци во тимот на Левски. Настапува нашиот крилен центар Ѓорги Чековски. Во тимот на Рилски спортист е плеймейкерот Димитар Караджовски. Двајцата беа дел од репрезентацијата која преку квалификации се избори за настап на Европското првенство во Литванија. Ева и првата тројка за Левски, ја постигнува Джейсон Кроу. Нема кош, одличен скок на Кроу. Двете страни, за сега двајцата. Пазов се отлучија за одбрана. Човек на човек. Се уште не сме видели поставен напад. Еве во првиот на клупата на Левски, како што можете да забележите, темпераментниот Тити Папазов, некогашен селектор на бугарската репрезентација и долги години соработник на нашиот сегашен селектор Мандо Кузовски во тимот на Лукойл Академик од Софија. Чековски, добар подкошот, Лилов и напад на Билски. Број 13, Владимир Милјович, Радојевич излега во аут, напад на Левски. Води фаворитот во овој наслувак на пресконференцијата пред мечот. Првиот пријателски на Левски, подобар од Руски со 78-68. Во првенствен надпревар на 18 ноември минатата година, Левски подобар повторно, тимот од Самоков со убедливи 100-79. Последниот надпревар го одигра на 5 март годинава, Левски славеше со 78-63. Во првенството на Бугарија им престои уште еден надпревар кој ќе се одигра на 26. Апо да забележи нашиот Петар Денковски, познат интернационалец, трет судија Огнен Јокич од Црна Гора, а делегат на овој надпревар е повторно македонецот Ѓорги Пиперков. Раджовски. Двете екипи настојуваат да играат човек на човек или 2-2 игра позната во светлината на шарката како пик-енд-рол. Нема поени од Харпер. Боев, Караджовски, бара топка под кошот Радоевиќ, ја добива, игра центарски, но невнимателен. Е Црногорскиот интернационалец, инаку и тој Горостас Джин под кошевите, висок дури 220 сантиметри, 35 годишен, долга кариера во Европа. Кроу, Георгиев, Чековски добија топка, обид на Георгиев. Латин, но нема тројка. Одлична транзиција и поени за Лилов. Пети поен за најдобриот поединец.